Ние продолжуваме понатаму. Во понеделникот се отвори третата сезона на Бизнес Лига во Македонија, каде што 20 на најголеми компании во Македонија ќе си ги одмерат силите во мал футбол. Започна третата сезона на Бизнес Лига во мал футбол на најуспешните компании во Македонија, која ќе трае до 15 мај 2013 година. На вториот надпревар во оваа сезона силите ги одмерија тимовите на компаниите Лукойл и Евролинк, каде победникот беше тимот на Лукойл со резултат 7-1. Во-первых, я хочу поблагодарить организаторов бизнес-лиги. Најпрво би сакала да се заблагодарам на организаторот за за тоа што ни даде можност да учествуваме во оваа лига и би сакала, бидејќи фудбалот е навистина популарен спорт и многу сум среќен што постои една таква лига во Македонија и би сакала на сите учесници да им посакам среќа и успех во наредните надпреварувања. Желат сем учесников. Прв надпревар. Прва сезона учество, почетокот ветува добра организација, добра забава. Еден ден во неделата ќе се играш, 6 дена ќе се прераскажува на работа, добра можност за дружба, па и некој бизнес контакт, зашто да не. Уште на почетокот на надпреварот, екипата на Лукойл ја презеди иницијативата и преку Дамјановски, Климаров и Зиков дојде до убедливо водство 4-1. За екипата на Евролинк стрелаше Трепиновски. Домашните не дозволија изненадување и во вториот дел покажаа супериорност, а во листата на стрелците се вклучи Апостоловски.